Владата на Република Македонија од неодамна донесе решење со кои што не задолжува како акционерско друштво од секој комерцијален стамбен простор кој што го градиме, да одвоиме 10% од тој стамбен простор и да го намениме токму на оваа категорија на граѓани, односно деца без родители и родителска грижа. Затоа и во Струмица, од комерцијалниот простор кој што го имаме овдека на улица Ѓорѓе Василев број 42, одвоивме дел од тој стамбен простор и беше даден на оваа категорија на луѓе. Денеска сме сведоци на доделување на дел од тој стамбен простор во Струмица. Минатата недела доделивме во Гевгелија и за во иднина ќе продолжиме исто така да доделуваме станови спрема потребите на лицата кои што ги пројавуваат, односно барањата кои што ги праќаат до Владата на Република Македонија. Дел од тој стамбен простор веќе е доделен, но сѐ уште има слободни станови кои што се за оваа категорија наменети, затоа сите заинтересирани лица ги повикувам, оние кои што доаѓаат од оваа категорија на граѓани, слободно да си поднесат барање до Владата на Република Македонија, односно Комисијата за стамбени прашања, и да ги наведат причините зошто го бараат тоа, за да може да си добијат решение и веднаш тоа да пристапиме кон склучување на договор и доделување на станот на нивно користење. А вкупната бројка на такви станови кои што ги имаме во Струмица, но и во останатите општини кои што спаѓаат под подружница Струмица, се 12 такви станови сега за сега. Во Струмица конкретно имаме седум такви станови, во Гевгелија имаме четири и еден во Радовиш. Оваа бројка, велам дека е сега за сега, значи таа бројка ја одредивме врз база на нашите согледувања на терен, врз база на тоа што го имаме добиено како податоци, како бројка на такви дечиња без родители, и таа бројка за во иднина може и да расте спрема потребите кои што излегуваат, односно кои што се јавуваат со текот на времето, значи годините за напред. А каде се наоѓаат тие седум стана што се останати, стриктно во Струмица? Во Струмица, значи, пет имаме овдека на улица Ѓорѓе Василев број 42, еден имаме во наша близина токму овдека до нас, Ѓорѓе Василев број 40, еден и еден имаме на Ристо Ќурчиев, исто така стан кој што го доделуваме на оваа категорија на лица. А дали може некоја бројка да се даде, па за оваа година колку такви станови се има дадено за социјална категорија? Значи, оваа бројка постојано се менува. Поради одредени измени кои што се случија, нели, кои што баравме да се согледаат реалните потреби на граѓаните, односно да направиме конкретно увид на тоа колку дечиња има, колку станови, започнуваме токму од овој период, бидејќи неколку месеци се правеше комплетна анализа на теренот, не само во Струмица, туку во сите градови во Република Македонија, и започнавме од овој месец август, значи, да доделуваме такви станови и за во иднина тоа ќе продолжи, значи, секој месец активно ќе доделуваме такви станови врз база на самите барања кои што се пратени до Владата на Република Македонија. Првично во Струмица, значи, беа пет. Планиравме само овдека во оваа зграда да доделиме, но спрема тоа колку дечиња има и колку би можело да бидат сместени во такви станови, увидовме дека може да дадеме уште два, односно да пренамениме уште два станови и затоа бројката во Струмица ја зголемивме на седум.